Веќе кога ја зачнавме надворешната политика, би сакал да ве запрашам околу македонско-бугарските политички односи. Често пати умеам да кажам дека нас бугарите како народ не ни се виновни луѓето, но политиката има малце застранета во однос на Македонија, нелогична би рекол јас. Еве имаше гласање требаше да има гласање во Европскиот парламент околу напредокот на нашата Република Македонија, но бугарските европратеници со своите нелогични барања и со своите амандмани тоа го закочија, би кажал. Што мислите вие околу оваа работа? Види, бугарскиот народ си е добар народ. Зборуваме за бугарските политичари, бидејќи гледаш тие самите помеѓу себе очи ќе се изват и не може да се сложат, на секој 3 месеци, 5 месеци менуваат влада и избори имаат. Катастрофа се како луѓе, зборувам бугарските политичари, државата, како Бугарија, бидејќи политичарите ја сочинуваат и ја креираат на државата. Значи, од нив, ние како македонци се зборуваме и другите граѓани во Македонија, македонски граѓани, независно од вера и религија, сите имаме огромен проблем, бидејќи не спречува да влеземе во Европската Унија. И покрај тоа што не спречува да влеземе од причини дека вие, малцинството бугари што живе во Македонија, треба да се стави во уставот и нормално не понижуваат со самото тоа непризнавање дека сме македонци, македонската историја не ја признаваат, јазикот и така натаму. Тоа е катастрофа. Значи, понижување невидено, затоа ние како демократи секогаш зборуваме и велиме дека бугарските политичари, бугарската држава поточно, со политичарите ни се нас непријатели. Ако ни се тие пријатели, ќе ни дозволат без никакви пречки да ние можеме и ги отпочнеме преговорите со Европската Унија. Господин Јорго, заре мислите, би сакал да ве запрашам во контекст на моето прашање што ве прашав за македонско-бугарските односи, Европска Унија толку е оневозможена, толку не може да си го дисциплинира своето, би рекол, мало дете, заради тоа што знаеме сите дека Бугарија во Европска Унија па и не е некој си фактор. Види, точно е, Бугарија не е некој си фактор. Сите помали држави, мене ми е смешно и жалосно дури, кој ќе размислуваш, една Германија, Франција, моćни држави кои што се Италија и така натаму, економски, не зборувам воено, не зборувам, значи, кои што се во Европа главни, кои што ја држат Европа, тие дозволуваат преку нивниот закон, кој што го донесува, дека треба да има консензус од 27 држави. Една држава, ако не се сложи, не може ништо да им помине, не само за проширување на Европа, и ние како демократи секој се бориме и имаме упатено апел и до Европската Унија и до пратениците на Европа, на Европската Унија, да си го променат законот. Да, сега има, во последни години се зборува, многу пратеници се борат да се промени, да нема повеќе консензус, 100% дека ако една држава не гласи не може да помени ништо, и се надевам за брзо ќе се случи, Германија притиска и други држави, а Бугарија како фактор не е нормално голем фактор во Европа, бидејќи јас велам дека во Америка има 50 држави. Во некои држави има 1 жители, во некои држави како Калифорнија има повеќе од 40 милиони. Калифорнија е најбројна. Калифорнија кои ќе одат на избори за председател на државата на Америка има пример 50 бодови. Најмалата држава како Монтана или некоја друга, кој што има 1 жители или помалце, има 2-3 бодови. Значи не може една Бугарија да надгласа Германија, Франција. Нема логика. Сега пример ние како Македонија имаме 1,5 милиона народ, останат ако и толку останат, бидејќи све избркано се заминали и млади и старо. И сега ние влегуваме во Европската Унија и утре гласаме. И сега ако една држава не гласа, што да кажат мојните држави или воопшто не мојните држави. Ајде да кажеме 600 и нешто милиони има во Европската Унија, во Европа,
И сега ние велиме не, дигаме рака и не може да помени закон. Бе нема логика. Значи треба, како што кажа, секојаш и ние се бориме, Европа си има проблем, нема Македонија. Бре луѓе, бидете малце стрпливи. Се обраќам до сите. Ќе влеземе во Европската унија. Каде ќе одиме? Ние живееме и географски и припаѓаме на Европа. Ќе одиме во Тумбузија или како болшевиците од Македонија, како левица тресат цело време глупости дека ние треба да одиме со Азија, со Русија, не знам со кој. Ние треба да имаме односи добрососедски со сите. Цел свет, бидејќи демократи за тоа се борат. Да бидеме пријатели со сите држави на светот. Но ние не можеме да одиме во некој надвор од Европа. Како ќе? Ние треба сите да се бориме за да бидеме дел од Европа. И јас, многу луѓе зборуваат дека Европа ќе пропадне, Европската унија нема да пропадне. Често пати тоа го така. Не го викате, тоа го шири приказни левице и малиот димче и се разбира, луѓето имаат погрешна перцепција. Значи тие не може да ја предвидат и нинат. Треба да ја предвидиш и нината наредни 100, 200, 300 години. Како Европската унија ќе пропадне? Да, како држава Европската унија си има проблеми, има несогласување, но нема да пропадни се гиганти. Значи овие сите во Македонија, почувајќи од политичките партии и поединци кои што шират гласила дека Европа е не знам што, фашисти, дека Европа ова, тие луѓе немаат три чисти во глава. Ние ко демократи, затоа реков, сите ги поштоваме. И Русија, и Кина, и азиските држави, и афричките, и јужноамеричките. Значи сите, Америка, Европа. А со кои сме партнери? Со Европа, со Америка. Толку е приказнат. Нашата председателка Гордана Силјановска-Давкова изјави дека во контекст на најновата декларација во бугарското собрание што беше донесена пред неколку денови, тоа е втора поред декларација, фактички, јас би рекол, против Македонија, дека е навреда за нашиот народ, дека со тоа ги закочува преговорите и можно диалог. Што мислите вие околу се ова? Дали е навистина навреда? И би сакал во контекст на ово прашање да ве потпрашам, дали можеме ние како Македонија да го следиме овој пример на Република Бугарија и ние да направиме уште една таква декларација во нашето собрание општо прифатена за заштита на интересите на нашата Република Македонија? Сакаш да почнам однапред од прашањето? Долго. Или од пазар? Се смеа, мора малце да се смееме, види. Прво нашата председателка доби 500 и нешто илјади гласови, јас го слушнав, не можам да се доначунам како еден човек, како не задобија 500 и нешто илјади гласови. Дали тие избори беа фалсификат или не беа, поќе ми личи на фалсификат. Значи, прво таа не е способна, та требаше уште ко стана председател да зборува за ова ние што зборуваме како демократи. Дека Бугарија ова што ни го прави, што не негира како нација, нашата историја македонска, јазик и така натаму постоење и дека сме вештачка творевина од 45-та, производство на Тито или не знам на кој, та требаше тоа да го кажува. Но таа наводно као политичар кој што нема стварно појма, жената е изгубена, не гледате, погледајте ги видеата, гледајте што зборува, нешто све не филозофира. Значи од не за ништо, до сега нема ништо направено, таа е дел од ДПМН, криминалната политичка структура, кој што успеа да ја изгласат, да ја турнат, како што кажав изборите, дали се, не навлегувам сега, ама верувам дека беа криминални, исто беа криминални и за не локалните, и за локалните во 2021, но парламентарните прошлата година, така да не ја ценам воопшто и бидејќи се прави секако, демек, па ние, знаеш, не навредува. Па тие не навредуваат со децени, бре, господјо председателки. Ако го слушаш видеото и ако твоите потрчковци, послушници го слушаат да заразберете на работа. Тие со децени не навредуваат. Ти сега се сети,
Па не ни треба во собрание да правиме декларација, да се докажуваме. Што бе да се докажуваме? Дека сме македонци? Па што повеќе зборуваш дека си македонец, повеќе самиот се негираш, бе човеч. Што повеќе зборуваш дека хајде да се докажуваме, комисија имаме. Овие лоповите од ДПМН кои што дојда на власт со Влен и со знам, пред тоа зборува не ни треба комисија некој од нив, сега креира нова комисија со нивни луѓе за да дапат по 2000 евра месечно, тие наводно доктори на науки, историчари. Абе како нема е страм? Ти седиш таму и се докажува со бугарите дали си македонец и дали имаш историја и дали имаш јазик. Така да воопшто не е ценам председателката и таа не може да биде председателка на целиот народ на Македонија, бидејќи е еден обичен послушник на ДПМН. И молчи цело време, ништо не презема и цела година е на власт како председателка, абе нула. Ќе оди негде, ќе се прошета малце, кикере, микере, ќе се насме, ќе се слика и тоа е. Да не заборавиме дека нашата председателка беше на средба со нивниот председател во Бугарија под едно знаме, тоа не сме да се заборави. Дали мислите дека ваквите изјави на нашата председателка само им помагаат, например, на бугарите да имаат некој алиби, дали после ова би седнале на маса со нашата делегација? Нашата председателка е изгубена, ако беше кај папата, ве не се положе. Таму немаше име на држава. Немало место, речи. Немало место, па и така надам. Туку тоа не е битно. Бугарите, во овој случај политичарите бугарски, не се битни, што мислат и како. Значи, јас зборувам за нашата председателка, дека ние со децении сме понижувани од бугарите и нема свој став да каже, бе нема што со нив да се договараме, преговараме. Остајте Европа што ти вика зборувајте. Секоја држава од надвор ќе ти рече зборувајте, договарајте се. Ама ние сме навредени како македонци, како македонска држава. Што има ти да се договара со некој што не те признава ни име, ни презиме, ни нација, ни вера, ни историја? Вре луѓе, ве дава, свестете се. Да не зборувам, црквата ни ја признавале, Македонската православна црква или не, па кој треба да ни ја признава Македонската православна црква? Никој. Ние сме Македонска православна црква, се поврзувам со нешто надвор од твоето прашање. Значи, ние самите ќе си ја признаваме и тоа сме. Македонци, си имаме Македонска православна црква и председателката треба да ми каже на бугарите дека ќе се бори од сега Европа, Европската Унија да го промени законот и да нема повеќе консензус, поточно 27 држави, ако една не гласи да не може да помине закон, конкретниот случај законот и проширувањето во Европската Унија.